Денеска сме овде за да покажеме нашето незадоволство за лошото менаџирање на недвижниот имот, сопственост на општина Тетово, и бараме одговорност од градоначалникот кој е на заминување за финансиските средства од продажба на 15-те деловни простории кои се наоѓаат во местото каде сме ние. Според одлуката на Советот на општината на датумот 29 март 2012 за отуѓување со јавно надавање на недвижен имот, сопственост на општина Тетово, каде во членот 2 на оваа одлука гласи дека финансиските средства што ќе се добијат од продажбата на недвижниот имот ќе се инвестираат за доизградба на водовод за град Тетово. Ја прашуваме градоначалникот на заминување, каде се средствата од вредност од 1.500.000 евра кои беа наменети за да се заврши водоводот, каде граѓаните на Тетово секој ден се соочуваат со недостаток на вода и немаат одговор каде се средствата наменети за овој проект.